Опозицијата предводена од СДСМ, Левица и ДУИ не се бори за подобар изборен законник, туку за да нема изборен законник. Обвинуваат од ВМРО ДПМН. На 3 дена пред истекот на рокот за донесување на новите изборни правила, со цел тие да влезат како исполнета обврска од реформската агенда. Уште еднаш ја повикуваат опозицијата да ги надмине разликите околу гласањето на диаспората, изборните единици и рекламирањето во изборната кампања. За прв пат по подолг период постоеше реална можност новиот изборен законник да биде донесен со широк политички консенсус. Наместо Македонија да покаже политичка зрелост и да испрати порака дека најважните закони можат да се носат со договор, опозицијата избра конфронтација и дневно политички пресметки. ВМРО ДПМН и понатаму останува на ставот опозицијата да седне и да се договори што сака, а ние веднаш тоа и ќе го прифатиме, само да се олесни гласањето на диаспората. Од СДСМ пак возвраќаат дека одбивањето на премиерот Мицкоски, електронското гласање или гласањето по пошта на диаспората да се иземе од овие измени на изборниот законник, а за тоа да расправа експертска комисија до 28 е доказ дека власта не сака овој закон да биде донесен. Ова е уште еден обид да се иземе од одговорност, да избега од одговорност. Диаспората гласа и сега, а она што Мицкоски го предлага е механизам за кражба. И СДСМ се обидува да го спречи токму тој обид на Мицкоски да направи и да си обезбеди механизам за кражба преку начинот на кој што тој предлага да гласа диаспората. И од Левица обвинуваат дека е несериозно, но што владеачкото мнозинство сопствената одговорност се обидува да ја префрли врз опозицијата. Сепак велат дека нема да дозволат оваа ситуација да биде искористена како нов изговор за пропаѓање на неопходните изборни реформи и дека утре ќе побараат опозицијски состанок. Затоа во понеделник иницираме координативна средба на сите опозицијски политички субјекти на која ќе се направи обид да се усогласат ставовите и да се формулира заеднички предлог што ќе биде доставен до владеачкото мнозинство. За Левица суштината на овие разговори е една изборна единица, коментираат од партијата на Пасиев. За сега ниту една опозицијска партија не одговорила на повикот на Левица. Измените на изборниот законник кои беа усогласувани меѓупартиски преку работното тело во Министерството за правда беа блокирани со речиси 14.000 амандмани од СДСМ, Левица и Лигата на села. Доколку сепак се најде политички компромис до среда и измените бидат усвоени во собранието, Европската Унија ќе ни додели дополнителни 4 милиони евра од планот за раст. Катерина Нешкова, Сител телевизија.